Со одржување на првиот конститутивен состанок, во Кочани почна со работа Општинскиот совет за социјална заштита, како независно советодавно тело што ќе помага во подобрувањето на заштитата на правата на лицата во социјален ризик на локално ниво. Општинскиот совет за социјална заштита е формиран со одлука на Советот на општината, а го сочинуваат 24 члена. Тие се претставници од институции кои партиципираат во социјалната заштита, граѓански здруженија кои работат на овој план и претставници на верски организации. На работната средба, на која присуствуваа поголем број од членовите, се разгледуваа предлозите околу изготвување на планот за социјална заштита за 2020 година, што е во функција на подготовката на годишната програма за социјална, детска и здравствена заштита на општина Кочани. Освен тоа да учествуваат во донесувањето на програмата, односно донесувањето на планот за социјална заштита, тие ќе придонесуваат и генерално за подобрување на социјалната заштита на ниво на општина Кочани, бидејќи ќе ги имаме постојано со нивните предлози, со нивните идеи, а секако и проблемите што ќе произлезат во областа на социјалната заштита ќе ги решаваме заедно. Не мора да ги свикуваме сите за следни состаноци, меѓутоа тие кои што ќе ни бидат потребни или тие самите можат да иницираат средба. На работниот состанок на Советот за социјална заштита имаше предлози за зголемување на бројот на активности за социјална превенција, како и да се предвидат финансиски средства од општинскиот буџет за поддршка на кампањи, предавања и трибини за различни социјални теми. Инаку, изготвувањето на социјалниот план треба да содржи мапирање на социјалните проблеми и на ранливите групи во општината, како и анализа на капацитетите и расположивите социјални услуги и специфичните потреби за развој на социјални услуги на локално ниво.